Почтувани добар ден ги следите вестите на Канал 8. Локалната самоуправа и годинава се подготвува за прскање против комарците, зашто планира да потроши околу 25.000 евра. Јавниот тендер за извршување на услугата за дезинсекција е веќе објавен и на почетокот на идниот месец треба да биде избрана фирмата што ќе ја спроведе. Околу 1 милион и 650 тилјади денари планира да потроши Обштина Кочани за овогодишната шеста поред кампања за прскање против комарците. Сумата е за околу 150 тилјади денари повисока од предходните години, а парите се обезбедени од Обштинскиот буджет, предходно планирани во програмата за здравствена заштита на населението. Обштинската администрација веќе го објави јавниот тендер за избор на фирма што треба да ја изврши услугата како и да ги набави потребните хемиски средства. Се работи за инсектицид и ларвицид што се одобрени од Бирото за лекови, а кои се дозволени за третирање против комарците. Од локалната самоуправа планираат акцијата да се реализира според однапред подготвен план, а исто како и лани, и годинава се планира осмен терестијално, односно од земја да има и авионско прскање. Двете третирања ќе се реализираат оддално, односно со прскањето од земја ќе се опфати површина од околу 1200 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби и дел од населените места во општината. Ларвицидниот третман пак ќе биде потечението на Кочанска река, низводно од акумулацијата градче, како и од градот во правец на сливот на реката Комбрегалница. Со авионското прскање се планира да биде опфатена површина од 3400 хектари пред се во градот и во селата од Низинскиот дел на обштината. Рокот на јавниот тендер за набавка на услугата и за химиските препарати трае до 2 април, а за сега се уште не се утврдени дефинитивни рокови кога точно ќе се реализира третирањето. Минатите години се најавуваше дека тоа ќе се договара на заеднички состанок со другите општини, поради необходноста прскањето да биде приближно во ист временски период заради поголема ефикасност. Во обичаено, првиот третман се спроведува кон крајот на мај или на почетокот на јуни, во зависност од временските услови. Нема зголемување на средствата од Министерството за култура за институциите од Кочани, кои аплицираа со проекти за финансиска подршка од државниот буџет. По направената ревизија на предходно донесената одлука, во Министерството одлучиле сите апликанти да ги добијат сумите што веќе им биле определени. Ниту по ревизијата на одлуката за распределба на парите од државниот буџет нема промена во висината на сумите што ќе ги добиат институциите или невладините сдружени од кочани за проектите со кои конкурирале. Од Министерството за култура излегува состав дека е направена промена кај одредени корисници, но според јавно објавените извештаи во ниту еден од нив не е опфатен корисник од Кочани. Според тоа, од програмата за финансирање проекти од јавен интерес, драмскиот аматерски фестивал останува на доделените 500.000 на место побараните нешто повеќе од 800.000 денари. Центарот за култура Бели Мугрипак за манифестацијата Петровденски конаци На место очекуваните 650 ке добие само 100.000 денари, а за работата на фолклорниот ансабл Букри од државата ке има само 30.000 или 5 пати помалку од побараните 150.000 денари. Позначителна сума од 200.000 денари, Министерството ке финансира за проектот Урбани уметнички акции со традиционални вештини, чиј носител е Сдружението на граѓани еднакви за сите, кој е пак поднело апликација за 778.000 денари. Останатите апликанти од обштината се со помал износ. Односно, например, 15 000 денари ќе добие библиотеката Искра за манифестација поврзана со прославата на меѓународниот ден на литературата за деца. Распределбата на средствата првично најде на големи реакцији кај сите институции и поединци во државата кои аплицирале за подршка од Министерството, така што откако биле увидени формални недостатуци во документацијата за делот пријавите, На апликантите им била дадена можност во соодветен рок да достават дополнителни појаснувања и документација. Исто така, бил извршен и детален преглед на бодовите за секоја ставка од конкурсите, а биле одржани и средби со дел културните оператори. По окочани и Виница и Обштините Зрновци и Чешина во Облешево инсталираа фотоволтаични панели за производство на електрична енергија. Инвестицијата е со грантот од Министерството за финанси. Со грант средства преку Министерството за финансии, општина Зрновци инсталираше три фотоволтаични соларни панели за производство на електрична енергија. Поставени се на крововите на општинската зграда, детската градинка Бисерчиња и училишната спортска сала. Вкупната максимална инсталирана моќност е по 15 кВт на час, поединечно на секоја централа. Користењето на овој алтернативен извор на енергија ќе донесе големо намалување во трошокот на електрична енергија. И во Обштината Чешино во Облешево се поставени фотоволтаични системи на кровната конструкција на основот училиште Страшо Пинджор во село Соколарци и на подрасшото училиште во Спанчево и на Обштинската административна зграда. Со нивно поставување ќе се постигне значителна заштеда на трошоците за електрична енергија, но и позитивни еколошки ефекти со оглед што за затоплување на училишните објекти се користеше огревно дрво. Се очекува панелите да донесат заштеда во потрошувачката на струја од постојниот систем за околу 50%. Предавање на тема Пролетен развој се одража во Кочани. Предавач беше Мирко Шливиќ, познат пчелар од соседна Србија, кој на пчеларите им даде совети за успешно пчеларење. Пчеларите од Кочани продолжија со серијата едукативни предавања од областта на пчеларството на кои предавачи се еминентни познати пчелари од странство. Овој пат предавањето се одржа во венчалната сала во Кочани, а предавач беше Мирко Шливик од Крушевац, Република Србија, кој зборуваше на актуелната тема за пчеларите пролетен развој. Со пчеларима Кочана и Со пчеларите од Кочани и гостите од други краеви разговаравме околу пролетниот развој и пролетните активности кои што сега треба да ги направат пчеларите за развој и подготовка за паша. Ги советував дека што побрзо треба да се направи преглед на пчеларниците и ако нешто недостасува, например храна, благовремено да се додаде. Ако нешто друго е проблем, истиот треба да биде отстранет со цел да се развијат и да се дочека пашата. Втората тема на која разговаравме на предавањето е за значењето на медната капа и периодот кој што пчеларите треба да го искористат за да не дојде до руење. А разговаравме и за тоа како треба да се подготват пчелите успешно да ја презимат следната зима. Пчеларите слушна нови работи преку кои може да заклучат каде сгрешиле досега и грешките да не се повторуваат и да нема загуба. Шливи ги додаде дека во Македонија е остра климата и затоа има и послава паша од колку во Србија и острите услови го отежнуваат пчеларењето на пчеларите. Но сепак, колку и да се добие, медот е многу квалитетен и баран на пазарот. На предавањето присуствуваа пчелари од двете пчеларски здруженија од Кочани и други луѓе кои сакаа да слушнат нешто повеќе за пчеларењето и за производството на мед и пчелни производи. Пчеларите од Кочани често организираат вакви предавања на различни теми од областта на пчеларењето, на кои предавачи се еминентни пчелари од Србија и други земји кои се искусни во пчеларството и можат да го пренесат своето знаење со цел да можат и нашите пчелари и оние поискусните и почетниците во пчеларењето наслушнати научат нешто повеќе за производството на квалитетен мед. Инако како што веќе информираше канал 8, за оваа година пчеларите од Кочани и населените места, со оглед на поволните временски услови се надеваат дека ќе имаме добри приноси на мед, а со тоа и цената на медот не би требало да се покачи, туку останува непроменета и изнесува 350 до 400 денари за килограм. Сабота 16 март во 11 часот на градскиот стадион во Виница ќе се одржат традиционалните Тодорови трки. Настан со кои возрастните се враќаат во детството, а младите генерации добиваат шанса да ги поднаучат заборавените традиционални игри кои останаа блокирани под тастатурата на компјутерите. Пред две години истите добија и хуманитарен карактер. Годинава во надпреварувањата ќе учествуваат над 300 учесници во 10 различни дисциплини. По повод верскиот празник Свети Теодор Тирон или кај народот познат како Тодорова сабота, општина Виница на 16 март в сабота по 9 пат од возобновувањето ќе ги организира традиционалните Тодорови трки. Ќе учествуваат над 300 учесници кои ќе имаат можност да се напреваруваат во повеќе различни дисциплини, меѓу кои трчање со врзани очи, Трчање во вреќа, трчање со патерици, трчање со јајце во лажица, трчање со шише на глава, трчање назад, сите дисциплини во трчање се на 60 метри, влечење јаже, јадење тортини, возење велосипед и трка со конји. Досегашната пракса покажала дека традиционалните обичаи, настани, манифестации се тие кои најмногу допираат до народот, ја будат колективната свест, го креваат заедничкиот дух. Тодорови трки е настан која анимира јавноста и не става граница ниту на полот, ниту на возраста, ниту на етничката припадност, настан во кој директно или индиректно се вклучени и најмладите и најстарите. Пред две години Тодоровите трки добија и хуманитарен карактер, така ќе биде и годинава кога преку учество ќе се помогне на Лозена Анастасова од Виница. И након за подсетување, манифестацијата Тодорови трки има еден квалитетен зародиш во далечната 1926 година, а последен пат се возобновени од 2009 година. Стартот на трките на Градскиот стадион во Виница е со почеток од 11 часот. Данијел Димитровски, ученик во осмо оделение во основот училиште Малина Попиванова, меѓу најдобрите пет во државата, на надпреварот програмирање, што се одржа на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство Финки во Скопје. Под менторство на наставничката Сања Тодорова се пласираше за учество на државниот надпревар. На надпреварот програмирање C+, одражан на факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство ФИНКИ во Скопје, ученикот Данијел Димитровски од основното училиште Малјана Папиванова во категоријата ученици од осмо оделенија е во првите пет најдобри во државата. Димитровски е и единствен од основните училишта од Кучани кои се пласираше за учество на предстојниот државен надпревар. Данијел Димитровски работеше под менторство на наставничката Сања Тодорова, наставник по информатика во основот училиште Малина Попиванова, која што веќе три години поред со своите ученици учествуваат на државен и го освојуваат првото место. Лани првото место го освои токму со ученикот Данијел Димитровски, за кого се надева на успех и на годишното државно правенство. Следува информацијата од спортот. Кошаркарите на Баскет Дино во изминатото коло од првенството во втората лига беа слободни и остануваат на дното на табелата. Во ситуација е и женскиот фудбалски клуб Кочани. Во првата фудбалска лига за жени, откако доживеа пораз на гостувањето во Куманово во првото пролетно коло. Клубските надпреварувања не им одат одрака на спортските екипи од Кочани во најмасовните лиги во државата. Ова особено се однесува на кошарката и фудбалот во женска конкуренција, каде нашите представници се во ситуација да тонат во долниот дел на табелите од своите првенства. Кошаркарите на баскет Дино по серијата од 6 порази едно по друго од викенд беа слободни, поради што и немаа можност да направат обид баре малце да ја подобрат бодовната состојба. Од друга страна пак, имаа среќа што во последното коло конкурентските екипи исто така играа слабо, па практично нема поместување во позициите на табелата во втората кошаркарска лига Исток. Кошаркарите на Крива Паланка загубија на гостувањето против лидерот ФМП Академија, а над преварот меѓу Спарта и Карпош Соколи е одложен. Па Кочанскиот од кошаркарски второлигаш со освоените 18 бода останува на 9-то место пред тимовите на Крива Паланка и Милановски. Сепак, во следното коло ги очекува тешко гостување во Скопје, против МЗТ аеродром, кој е второ пласиран, поради што може да се очекува статус кво ситуација, барем во пласменот на табелата. Слично поминаа и футбалерките на ЖФК Кочани, кои во првото пролетно коло на гостувањето против Речица во Куманово претрпеа пораз од 2 спрема нула. Така, со само три победи, две нерешени средби и девет порази, тие остануваат на десетото место. Иако во следното коло ке играат на домашен терен, Неке можат да сметаат оти тоа ке им биде од голема предност, со оглед што на Никола Мантов ке гостува второ пласираната екипа на Истатов од Дојран. Дури ниту победа против Дојранченки нема да го помести нагоре нашиот женски праволигаш од сегашната позиција на табелата, затоа што разликата со конкурентот топ гол изнесува 9 бода. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова и на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. До видување.